Zdravo, nosite, ja sam Eva Panovska od Jato Trske, Prvoskupski iz Vidnički odred. Denas ke go napravam предизвикот направи сам. Денес ке направиме цртеж како експлозија од многу бои. За да го направите тоа ке ви биде голем селотейп, ножици, кеса, фен за дување на косата, мрсни бојци и бел лист хартија. Прво треба да извадите една кесичка, а потоа треба листот да влезе во кесата. Овака. Би требало да испадне некако овака, но не смее целиот лист да биде во кесата. Откако ќе направите таа работа со листот, треба да ги земете своите мрсни бојчки и полека да ги залепувате со вашиот лепак на листот. Ева сега ќе ви покажам како би одело тоа. Еве како би требало. Потоа тоа треба да го направите истото со вашите други мрсни бојчки, но треба да оставите дел од нив, бидејќи ќе ви требаат подоцна. И гледајте секоја мрсна бојчка да има одредено расстојание, бидејќи ако нема одредено расстојание ќе не прави проблем во проектот. И кога ќе ги лепите вашите мрсни бојчки, пред да ги залепите, извадете ја вашата хартија од мрсните бојчки. Откако ќе ги залепите мрсните бојци, би требало некако вака да изгледаат. Но кога ќе ги лепите мрсните бојци, немојте многу да ставате селотеп, бидејќи потоа кога ќе ги вадите мрсните бојци, листот целиот ќе ви се скина. Потоа треба вашиот фен да го упалите во некој си штекер. Откако ќе го закачите вашиот фен во струјата, треба да го земете и полека да почнете да дувате кон мрсните бојчки. Тие полека ќе се топат и ќе бидат потечни. И наредниот чекор ќе го видиме. Пред да започнете со оваа работа, ќе ви најавам дека би требало местото каде што ќе ги топите мрсните бојци, околината да ја заштитите или со кеси, па или пак да ставите некоја хартија, бидејќи од мрсните бојци ќе лета на секаде течноста и може да ви се залепи на вашиот мебел и тоа останува за секогаш. За да ги стопите мрсните бојци, вашиот фен не треба да е уклучен на ладно да дува, туку на топло. Како што и ви зборував, ева таа последица. Тоа станува за секогаш и никогаш не се чисти. Еве ги првите резултати, но ова не е се, туку треба сите мрсни бојци да ги стопите така. По некое време, вашиот резултат би требало да биде ваков. Но тоа не е се, туку треба уште паре малку на тие бои што се погори, што не се толку издувани, тие повеќе да се стопат и потоа ќе преминеме на нареден чекор. Тоа некое време кога вашите мрсни бојци ќе почнат да се разлеваат и под кесата, ќе одлепите кесата, но таа се уште нека седи, но да е подотворена. И нашиот цртеж е готов. Ева го. Се надевам дека добро поминавте. И се надевам дека ви се допаѓаше нашето топење на мрсни бојци. Се гледаме во друга шанса. Чао!